присутни велешани и да се заблагодарам за оваа поддршка. Заев не успеа да донесе инвестиции, не успеа да го подобри здравството, не успеа да го заштити достоинството на државата, не успеа да направи подобар живот, што го нудеше. Успеа во две работи, да направи многу предавства и успеа да ги обедини граѓаните на Македонија против Заев. Затоа нашата порака е: оставка за Заев, слобода за Македонија. Сметаме дека оваа парола ја поддржуваат многу граѓани, без разлика политички каде припаѓаат, без разлика национално каде припаѓаат или кој им е мајчиниот јазик. Многу граѓани стануваат секој ден посвесни дека со Заев нивниот живот станува потежок. Животот во Македонија станува потежок, понижувањата за Македонија, за жал, стануваат поголеми. И затоа сметаме дека Македонија може да го направи првиот чекор напред и во економска, и во здравствена, и во национална, и во инвестициска смисла, и во секоја друга, кога Заев ќе падне од власт. И затоа нашата порака, повторувам, е време Заев да си даде оставка, за државата да може да исчекори напред, без разлика кој каде политички припаѓа, треба да се обединиме против еден човек кој што е прилично неурамнотежен и како личност, и како политичар, и да ја зачуваме Македонија и како држава и да овозможиме да се движи напред. Благодарам многу на сите и уште еднаш, да живее Македонија. Благодарам.